Секој сам, а не семејството да одлучува дали органите ќе му бидат донирани по смртта. Измени во актуелниот закон за трансплантација и пристапка за станување на донор, бара Националното здружение Храбро срце. Нивни барања се донирањето органи по смртта да биде со претходна согласност заверена на нотар или донорска картичка и тоа да биде последна одлука што нема да може да ја смени семејството. Има држави во кои преку нотар ние можеме да се одредиме да фамилијата за нас не одлучува, него одлучуваме самите ние, додека сме живи. И во некои од такви држави има органодарителски картички. Според информации на Сдруженијето, во моментот трансплантација чекаат над 100 пациенти. Од нив 20-тина чекаат трансплантација на срце и уште толку на црн дроб. Најмладиот пациент на кој му треба ново срце има 13 години. Од Сдруженијето велат работите последнава година одат на подобро и расте бројот на трансплантации, но клучно е Македонија да влезе во Евротрансплант зоната. За тоа е добра Евротрансплант зоната. Ние од една земја со 2000 потенцијални донори ќе влеземе во една фамилија со некаде околу 100 милиона потенцијални донори. Првата трансплантација на срце во државата беше изведена пред една година. Вкупно во овој период се направени 5 трансплантации од починат донор и се трансплантирани 4 срца и 12 бубрези. Направена е прва трансплантација на коски и костни ткива.